Прв во специјалното обвинителство денеска се појави познатиот македонски тајкун Орце Камчев, кој откако излезе од таму брзо ги избегна новинарите без да ја открие причината за поканата во оваа институција, која се занимава со случаите произлезени од прислушуваните телефонски разговори. Потоа околу пладне пристигна и министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска, која по 3,5 часа распит изјави дека била повикана како сведок, па дури и се заблагодари на СЈО за поканата. Да, во функција на сведок и сепак сакам да го изразам моето задоволство на поканата од страна на специјалното јавно обвинителство, каде што имав можност да го потенцирам законското работење на Министерството за култура. Сепак истрагата е од таен карактер, така да јас не сум овластена да давам изјави. За се останато можете да се јавите до специјалното јавно обвинителство. Специјалните обвинители денеска не дадоа детали за тоа во врска со кои случаи се повикани Камчев и Канчевска-Милевска. Опозицијата по објавувањето на прислушуваните телефонски разговори минатата година ја обвини Министерката за култура за малверзации со пари околу проектот Скопје 2014. Главната обвинителка во специјалното јавно обвинителство Катица Јанева денеска пред камерите изрази надеж дека во текот на оваа недела на распит ќе дојдат сите оние кои досега не одговорија на нив покани. Минатата недела пред специјалните обвинители исказ дадоа и Силвана Бонева, член на ДИК и пратеничка од редовите на владеачката ВМРО ДПМНЕ, лидерот на ДПА Мендух Тачи, екс-министерот за култура Ариф Хикмет Джемаили, како и пратеникот на партијата за целосна еманципација на ромите Самка Ибраимовски.